Почтальон. Емисија за вашата истина. Стадион. Добро утро, Македонија. Канал 77 емисија Стадион. Јас сум Столе Наумов. Секој сабота од 10 до 12 часот. Наши гости денеска Мето Коловски, господинот председател на Обединетата Македонска диаспора од Соединетите Американски држави доаѓа. Инаку диаспората на секаде има. Има ли некаде кај што нема македонец или албанец? Граѓанин по потекло, човек од Македонија. Кај на Ајаске има? Прво здраво и на месечината само нема. Само на месечина. Арктикот, Антарктикот, Јужниот Север. Сигурно сегде има. Ви имате секаде членови? Имаме членови во многу држави, да. Не на Антарктика, али сигурно и таму и луѓе од Балканот. Па може некој по потекло е. Агим Јонус, аналитичар, не е ова случајно. Агим така ми е, можем да речем и пријател, одамна се знаеме. Е случајно е. Затоа што кога се зборува за диаспора, може би тоа е и нормално. Албанците поинако го сваќаат тој термин. Они се поповрзани, веројатно. Или сега се случува истото тоа што на македонците им се случуваше порано. Кога се споменуваше диаспора, за македонците постојано во оваа држава се зборуваше. Каде се албанците? Дали се они активни? Или они се добри, пуштаат пари, не треба да бидат активни, се на друг начин. Вака здруженија, организации како Обединетата Македонска диаспора не им се потребни. Дали во Обединетата Македонска диаспора имате членови албанци? Имаме, да. Јонус, што знаеш за диаспората? Појмо, нами ја чудим човека, албанците. Што знам за диаспората? Знам само дека има еволуција во дефиницијата. Ако некогаш во една бурбечиска групка на земја, да многу добро дефинирано како бурбечиска исконски, гурбето подразбирало одење во пронаоѓање на подобар живот, во смисла на заработка, на обскрба на семејството со тоа што некаде некои се заработи и прати и врати дома. Вие преска го дефинирате тоа на еден поинаков начин, албанците праќале пари, а останатите глумеле само диаспора во смисла на ете ние сме таму и мислиме на вас. Значи, тоа е многу релативна една дефиниција која се сведува само на една сингл поента, а тоа е она што живе вон родната земја, значи овината, родната грудка, како сакате, може романтично да не речеме колевка. Се е тоа еден гурбечиски дел на својот народ кој се наоѓа негде вон границите. Овие современи дефиниции као лобисти, диаспористи, ти реков, ми рече, се е тоа само сведено на еден многу прост јазик речено, тоа се све гурбечи, кои во делот се уште се сеќаваат на затковината и помагаат активно, помагаат семејства, помагаат и помагаат, се враќаат, собираат пари за да дојдат и да возобноват, додека еден огромен дел по принципот на иби бене уби патрија, што на латински значи каде ти е добро, тамо ти е татковината, се држат многу квалитетно, солидно и социјално безбедно на она синтагма што имаат фали морел, др се копна. Благословувај го морето, али др се до копното сепак. И она му ше фали го селото, ама живее во град. Ама ја... тоа му така, те молам, мислам, денеска фали е Македонија, ама живее во Америка. Маса која се мол... што мудруе и продава онакво за бубрези, ништо друго и не преј. Е сега чесна поединци, чесна многумина кои овој делуваат афирмативно секој во рамките на своите можности, способности и позиции. Но сметам дека генерално ова е една тема која што многу сериозно треба во овие историски не помалку битни од 903 за Македонија, треба многу активно да се вклучат. Но активно не во смисла на мудруење како кога некој прави куќа и 20 души се собрале на околу еден копа, а 30 души инженери на околу, знаеш. И си, да, е. Нас во Македонија не ни требаат инженери. Не ни треба мудроштиње, ни треба конкретна помош.
А конкретната помош, ако е ја се секирам за тебе, фала не се секира и уопште. Дај, донеси помегни нешто. Коски, праќате пари вие, имате роднини тука? Да, скоро цела фамилија на и татко ми и на мајка ми се тука. И така да... Ова паралела што ја направивме. Се согласуваш со тоа? До дел. Прво треба да сватиме дека има поопширен збор диаспора, има и селеници. Луѓето се иселени од географска Македонија. Ја не сум иселен од Македонија, моите се иселени, ја сум роден во Америка, но диаспората поопширно фајка, барам за нас, од македонската диаспора или луѓе што покушуваме и да обединиме луѓе од Македонија, од Република Македонија, фаќа делови од Албанија, Егејска Македонија, Пиринска и Вие сте тогаш балканска диаспора? Македонска етничка, може би, ако рачунеш од тој страна, етничка македонска диаспора и после тоа има диаспора од Република Македонија, кој е различни етнички групи, дали е тоа албанци, турци, роми и слично. Ние покушуваме да имаме одлична соработка со пошироката балканска популација. Како да кажам, единствено може би грците не се во таа гледна точка, инако со албанците, ромите, турците, румунците, бугарите, сите имаме одлично, така да речеме, нетворкинг во Вашингтон. Се извинувам, ако безобразно влегувам во зборот, ама едно директно прашање, дојка ми е тази у глава. Колкава е бројката од вас, која е реално гурбечиска, пазите, знам што зборам, гурбечиска, а колкава е она бројка која, како во Мапечо, оние двојца старци што седат на балкон и зборуваат, мудруваат, критикуваат и даваат пофалби и критики, и овој, а колкава е таа бројка на балкон, како тие двојцата во Мапечо? Како мислиш од балканот? Значи, сте гледа Мапечо? Има двојца старци што седат на балкон и цело време нешто коментираат. Значи, ајде, разделете ми е таа бројка на гурбечи, на луѓе реално, значи, во дадениот момент активно помагаат и прават нешто, и колкава е она бројка како тие двојца старци на Мапечо што седат на балкон и мудруваат? Зависи е дефиницијата на што подразбираш активност. Има нели луѓе што, како што рече Столе, праќаат пари, не се интересират воопшто. Има луѓе што дефинитивно доаѓаат тука, инвестираат во различни индустрии. Има луѓе кои, како мене, цела кариера е посветив на лобирање во Вашингтон за пријателство, Македонија да гради пријателство и да разбереме, изгуби многу пријателство во последниве години, особено со одлуките некои на предходните влади на Република Македонија. Така да зависи, не можам да ти кажам бројка. Дефтено отварањето, официалното отварање на македонската амбасада во Вашингтон 2005. Бевте вечерта таму. Дали ви текна на мојот лик? Ја бев на отварањето на амбасадата. Не се сеќавам, имаше 400 души имаше. Да, и се сеќавате дека клучните гости дојда, уствари промашија адреса и допрва по телефони после тоа беше мал ситен дипломатски скандал. Дека тек после дојда повторно во амбасадата, или не? Не се сеќавам, тоа беше... Се зборуваш со човек што бил на отворањето на амбасадата во Вашингтон. Прво и таа амбасадата требаше да биде завршена во 96-та која се купи. Добро. Се чекаше бајги години да се заврши. Амбасадата не беше спремна, мислам, са бајлето е редеја тревата пред амбасадата. Знамена и вечерта имаше не повеќе од двојца до тројца од дипломатскиот свет. Тоа не е грешка моја, ја не работам за надворшна. Сте биле лобиста, зашто не сте? Не, извини, не сум лобиста платен од Република Македонија, тогаш устари не ни работев за Обединета македонска диаспора, тогаш работев за Конгресмен Ли Хемилтон. Well. Така да, мислам, ја бев таму као гости. Баш ми е, мило ем драго. Добро се сеќавам. Како беше настанот и мило ми беше личности како Джон Битов и други кои дојдо да бидат дел од отворањето. Жалосно е што самата таа што го купи, што ја купи амбасадата, просторијата не беше
дел на тој историски настанок што се сеќа. Чекај, чекај. Амбасадата ја купи Џон Битов. Не, зборувам Љубица Ачевска како амбасадорка. Тогаш и за жал не беше многу вклучена во тие постои. За жал секој амбасадор што доаѓа во Вашингтон се мисли дека е подобар од претходниот и не сака да бара поддршка. Да ги подсетиме слушателите, значи ова е стадион кој што можете и на интернет во живо да го гледате, значи секаде. Добро, и тие слушателите не се навикнати на немаат стомак за отворен тип на разговор во филмите. А овие нашите имаат. Луѓето се навикнати на интелектуализација на проблемите. Кој ќе почнеш да ги интелектуализираш и народот, уствари, пази, немаме критериум за тоа што е интелектуалец, како прво. Луѓето се тепаат, чекаат у ред за да застанат пред микрофон, пред камера, пред било што, да го изинтелектуализираат најобичниот извор на бистра вода, или да изинтелектуализира топлата вода, да употребат фрази кои што народот ке ги слуша, гледа, со отворена уста и ке речи, уаме паметен ова. А појма нема дека тој ништо не рекол. Ако за политичарите ли го збори, а не чита, вика. Ајде, моли. Многу знае, се се знае. Не, знаеш како да се навратиме на тоа, на диаспората, колко е активна, слушај, јас и расте во заедница, кај што имаше пет црковни заедници на некој вид, кои се градени или од 60-тите, па 80-тите, па некои 90-тите. И секој се чувствува активен во полето кај што е за поддршка. Сигурно и сам ја знам доста пријатели во албанската диаспора во Нујорк, и имаше една организација млади што сакаја да формираат албанска турска асоциација од Македонија, сери албанци турци од Македонија, и асоциација да се формира за нивните интереси. Имате со Турција близки односи, ви дадоа простори во Вашингтон турската амбасада да користите, што турците ни помагаат и на страна. Со ние имаме соработка со една турска коалиција на Америка. Нивниот основач по потекло од Битова, по баба, тие на почетокот на ОМАДА, почетокот, не почнавме 2004 како волонтерска база организација, и после во 2008 ни доделија грант, тригодишен грант, и потоа заедно одлучивме да рентаме просторија од нив, така да ние веќе од 2010 имаме просторија до Белата Куќа, што рентаме. Мето Коловски, председател на Обединетата македонска диаспора, Агим Јонис, аналитичар. Слушателите може да се јавуваат на 032-397-727-7397-7. Пополека ве дали да слушаат. Добар ден или добро утро, ако имаме некоја на линија, ако не, директно прашање, режија. 397-717, уште еден телефон. Господин Коловски, тука сте во Македонија. Да. Да спасите Македонија? Од кого? Од мене. Од албанците? Јазикот да го заштитите? Името? Од самите си. На гости сте тука или официјално сте дојдени? Тука сум официјално, Обединетата македонска диаспора прошлиот месец назначи директор за Македонија. Така да, тука сум за тренинг на некој вид на таа особа. И плюс да направам што повеќе со станоци, не само со... Директор за Македонија, кој ви е директор? Вероника Томова. Ова е официјално, сега го објавувам тука на твоето радио искусство. Не е Штипјанка, не е Штипјанка, колко што знам, мислам дека по потекло тука Куманова. Ваш официјален представник? Да, представник на Обединетата македонска диаспора, и тоа е доказител дека веруваме во ова земја, ако одлучуваме да вработиме човек тука. И се надевам дека таа канцеларија ќе расти повеќе. Не само, слушај, диаспората не е само таа диаспора што мисли само за името, идентитетот и слично. Нели, имаме културни размени, имаме хуманитарни дејности ова година, сред прошлата година. Апсолутен респект, да, апсолутен. Деца со посебни потреби со Даун синдром, аутизам, која се случи поплавите во Стајковци, реновиравме после. Така да, имаме различни проекти, имаме Родом од Македонија, кои носиме студенти кои се по потекло од Македонија во татковината, да живеат со фамилии кои не се своите, да се запознат како е културата тука и да работат во институција кои нив е во интерес.
и таа програма трае 3 недели и стварно можам да кажам веќе сме во четвртата година и децата се воодушевени од Македонија, некои се трета, четврта, петта генерација кои не знаат ниту еден збор, али после тоа учат повеќе, земат часови исто и некои се активираат повеќе и остануваат. Имав на еден дечко што остана 3 месеци, помагаше во факултетот за фармација од Австралија и после тоа дојде пак пред 2 недели и снимаше некоја песна за као Евровизија, да сакаше да аплицира за евровизијска песна тука, така да, you know, сакаме да дадеме мотивација на младите да се активираат. Се сретавте со, имавте официални средби со представници на власта задолжени за диаспора, за бизнис, за странски инвестиции, имаме многу министри. Да, има, тоа е друго, 27 министри, мислам дека е премногу голема влада и тоа и предходното. Ама нема министр, нема министерство за иселеништво, за диаспора, порано имаше. Сега имаме само агенција. Едно од вас е министер кој што ќе биде заложен стрикно за... Да, и го поздравивме... Сега има без ресор, ама е заложен за диаспора. Да, и го, го поздравивме тоа што... Ова е многу интересно прашање да го заложим. Зашто тука има една збунка на која што ќе мора да ми одговорите. Да. Повелете завршите. И го поздравивме тоа што има министер за диаспора. Една од првите мои средби во јули месец беше токму со министерот за, за диаспора. Дефинитивно ставот на Обединета Македонска диаспора е мора да има министерство за диаспора. Преди тоа што имаме каде каде повеќе луѓе надвор од државата, од внатре во државата. Има примероци како Израел, Полска, Италија, Хрватска и други земји кои имаат слични министри. Сега од примерокот на Македонија, Албанија исто назначи министер за диаспора Пандали Мајко. Така да тоа е, ако гледаме во 2011 година имаше State Department нова иницијатива Global Diaspora Forum за се собираат сите диаспори од светот за да поможат во Америчка надворешна политика и слично надворот државата, оти сепак најдобрите амбасадори за билетерални односи на Америка со други држави е својата диаспора. И така да, мислам дека тоа е од голема значајно за секоја држава да го имат. Еве, например, програмава Родом од Македонија ми се јавија од данската влада пред неколку недели и тие сака да започнат слична програма. Ние сме една од пет во светот што се вакви birthright Македонија, има Birthright Israel, кој почна пред 30 години, има, а тоа и само 2 недели посета на татковината за евреи кои не биле во Израел. Има Birthright Арменија, која е волонтерска програма за 3 месеци. Има Birthright Грција, Birthright Македонија и Reconnect Унгарија. И сега Данска сака да воведи слична програма, имат стратегија за 5 години 10.000 данци да вратат назад во Данска, по потекло. Со сватиле дека диаспората е огромна потенцијал за државата. Се извино, во Данска? Во Данска. Замисли, ја би отишел во Данска, без разлика дали сум не данец, сум диаспор. Не, да, ама тие сака да повратат луѓе од данската диаспора, од други причини. Но интересно, интересно повеќе и повеќе држави го свајкат потенцијалот на диаспората, особено која доаѓа за развојни програми и економски, мислам, економски инвестиции слично, а например синека бев во Барбакан, таму во на Happy Hour и имавме, да не речам, 5-10 луѓе повратници од диаспората, така се собравме и се дружевме и мене ми е многу мило што одлучиле да се преселат назад во во Македонија, усари нек еден од нив беше роден во во Америка и одлучи да живее тука. Интересно зборувате тоа, Happy Hour. Поли, слободно можеш. Морам да се убацам на век. Нешто ми се свиѓа. Ми се свиѓа тоа што, да бидем искрени, ја прв пат седам со официален представник на диаспората, со кој што може да се разговара на едно ниво кое може да не се квалитетни и овој дискусии, секако заклучаци, од кои може да излезат и евентуално квалитетни некакви проекти и правци. Значи, нешто ми се допаѓа е што конечно разговараме на едно поинакво ниво кое ќе го скрши и мора да го скрши оној стереотип на кој што ние навикнавме одека да го
да го консумираме, а тоа е нашата представа за диаспората, која вели дадовме сите по 8 долари за сестори Македонија, окей. Значи, тој модел, тој стереотип и ликот на диаспората, што ние го имаме во својата глава, за македонците кои се надвори, кои дават по 10 долари сестори Македонија, окей, за разлика од нив, драго ми што гледаме еден господин кој што спектарот на своите деанија, спектарот на своите грижи, проекти, правци и размислувања го носи до еден максимум кој што нивоата на кој што може да и се помогне на оваа држава го зголемуват. И искрено чест ми е се, дали ние се слагаме или не се слагаме, без разлика. Али мора да се вратам на едно прашање преска што го поставивте, дури го запишав одека за него заборам, тоа е следново. Вие сте инсистирали да има Министерство за диаспора, така? Ајде да дефинираме диаспората, да изанализираме на еден начин на кој што ќе екстрахираме дека диаспората се исклучиво македонци. Во која смисла? Во смисла на доколку ние официјално како една суверена, современа, демократска и така натаму, колку е и што е, не е битно, држава, имаме наше иселеништво. Дали не мислите дека би било по-реално да тоа биде доколку е Министерство за иселеништво или Министерство за диаспора? Во тој случај имаме една дискриминација. Ако дискриминацијата подразбира дека диаспората и помошта и грижата и така натаму и така натаму исклучува, треба да биде во правец на оно што е македонско, тука имаме сериозен ерор. Каде е еророт? Јас сум албанец. Со сите нишани и со примеси на некој скопски шмек кој што ме прави малку атипичен од оној стереотип кој што обично популација го има кон албанците. И сега пази. Ја одам и живеам надвор. Дали тоа значи дека јас како Агем Јонус немам што да барам тоа министерство пошто се гиди само за македонци? Не, имате ерор тука. Пазете. Вие морате дефинициите, вие сите што сте надвор, треба да расчистите нешто. Мислам, ако нема отворен искрен разговор, нема ни ефект, затоа разговараме. Но во секој случај почитувателно ниво. Значи, мене ми е преку глава од луѓе кои чекаат на ред да бидат впишани во историјата. Со оглед на тоа дека Македонија минува едни клучни моменти, историолошки, на своје етаблирање по сите основи, чак што више сега во овој момент имаме проблем кој е суштински карактер, кој што ме засега исто мене, колко што ме засега и вас, без разлика на разликата во етникумите. Значи, оно што мене ми смета е, пак ја кажам, мудрувањето. За да ја симплифицирам дефиницијата, да не останам неразбран. Потенцијалот што оваа држава во вид на луѓе, интелектуалци, стручњаци и така натаму е надвор од државата, е огромен. Тој потенцијал. А мене ми смета што немо обсервира од страна, што немо само дефинира и таите како поделена надвор, без разлика. Ние да бидеме реални. Ако имаме една иселеничка маса која е карикирам во Германија, поделено на македонци, албанци, турци, срби, без разлика, сите се они наши државни, се надвор, они се и таму подвоени. Ноторна лага е дека они таму солзи леат сите за Македонија. Сите они солзи леат само да покажат кој таму е колку попаметен. Тој што лее солзи за Македонија, доаѓа овдека, искача на улица, ја дели социјалната судбина со сите нас заедно, действува на терен, го користи својот максимално, својот потенцијал во вид на умење, знаење, искуство и така натаму и така натаму. И се бори оваа држава да има легитимитет во смисла на квалитетен локален или овде местен субстракт на квалитетни луѓе. Најлесната работа што луѓето може да прават. Еве ќе дам уште еден пример. Знаеме дека летен период доаѓаат сите гурбечи, ние ги викаме. Дојдоа германцине. Така ги викаме. Да, свадби за жерење за. Да. Ке дуа, тука ќе се прочаталат сите, знаеш, ќе не купат се со 10 кебапчиња со кромит, пошто ние размислуваме. Ти не се можеш носите. Пази, има некој овде кај што може купи кебапчиња, само и тоа масата размишле дали да јаде 10. Тресам.
И сега, най-лесното е да дојат овдека, да промениат колко са ни паметни, колко са ни успешни, колко они живеат во еден ред, колко они уствари се еволутивно изнад нашиот просек овде, кој покажува тотална незрелост. Таа хипокризија ја нема ни на Марс. Сад дека сега не е баш така, до крај, затоа што сега тие кои ќе дојдат, ќе начекаат тука луѓе со многу поубави коли, поскапи коли од нивните. Зборам од мијето што го спомена тука. Има тука 10-20 луѓе, на кој што редко кој од диаспора да може да поја. Јас сум видел Беку Феррори. Имаме европско ѓубре кој иде на преса у Германија, што збориш. Чекай малко, јас сум видел Бентли и Феррари почесто тука од Вашингтон, например. Види, тие у Вашингтон се по гаражи, а нашите се за чатарење на улица. За твоје во прашање... Таму не купува никој Бентли за се чатали, него затоа што е престижот му. Така е, така е. Ама, едно тоа е дискрепенцијата тука, кај што богатите се богатат, а сиромасите, за жал, се уште остануваат. Може ли да ве заволам? 90 према 10. Го имаме на линија министерот за диаспора, можам така. Айрлија. Ајде ги слушалките да го слушаме. Кажи му, Мирдита. Едмонд, Адеми, дали се слушаме? Да, се слушаме. Може би малко ги слушавте. Требаше да бидете во студио, меѓутоа оправдано сте одсутен, на службен пат сте во странство, не е битно така. Каде. Вака, да ја поздравам, ќе поздрават и Мето Коловски и Агим Јонус. Вистина е дека кога ве назначија за министер задолжен за диаспората, не сте биле баш најпријатно прифатени од нашите организации во Америка, Обединета Македонска диаспора. Коловски, не сте биле многу среќен што Албанец ни е на чело на... Не знам. Прв пат се случува тоа. Извини, не знам каде ја добивте таа информација. Немаме никакви проблеми што има Албанец професионален како министр за диаспора. Значи ми успеа провокацијата да ви извршам вакви зборови. Адеми, повелете. Поздрав. Епа, добар ден или добро утро на гостите тамо и на вас и на слушателите на канал 77. Мирдита, министрите. Успеа малку... онака, целумно да слушнам од тоа што вашите гости разговара. Токму така, значи, после долго време, практично, за прв пат една влада именува министер задолжен за диаспора, токму од неколку од причините кои што може би и гостите ги спомнале, а тоа е важноста и комуникацијата и односите за со нашите граѓани и содржавјани кои живеат и работат надвор од Македонија. Тоа е едниот момент. Вториот момент, факт е дека во далечната некоја таму 98, ако не се лажам, за кратко време имаше Министерство за иселеништво, која мислам дека после 6 месеци или така нешто сгасна. И сега е прв пат, после толку време, повторно, не би се претвори во агенција тоа, и сега е за прв пат после толку време именувањето моје, да речеме, како министер задолжен за диаспора. Ние практично за овие 8-9 месеци колку сме прилично, и јас како министер, но и мојот кабинет изградија комуникација со поголем дел од организациите во диаспора, како што меѓу другото и организацијата која што ја води МЕТО, ОМД. Тие се вклучени и во работната група за изработка на националната стратегија за соработка со диаспората и навистина дадоа придонес и даваат придонес во тој дел. Како што има и од другите организации. Ние со МЕТО, мислам дека меѓу првите состаноци што сум ги имал како министер за диаспора, меѓу другото, негде летото, после формирањето на владата, беше и со делегација од ОМД. Се видовме после тоа во Њујорк, заедно со премиерот, кога бевме на Генералното собрание на Обединетите нации. Така да имале редовна комуникација во тие односи. Така да, генерално, мислам дека она што сега го правиме како влада, е да ја вратиме довербата, меѓусебната доверба, да речеме, помеѓу државата, институциите
и диаспората, која за жал беше доста нарушена како таква, и во еден голем дел претежно диаспората беше злоупотребена пред се во, во изборни цели. Она што ние сакаме е да дадеме државен контекст тука, а тоа е дека диаспората не сме и не треба да биде инструмент само за кој ќе биде злоупотребен за тесни партиски интереси, туку таа мора да се идентификува со, со државата, а не со партијата. Така да во тој контекст мислам дека и националната стратегија која ја работим и која е при крај ќе даде во голем дел да речеме правец во тоа како институциите на системот, како диаспората како таква, како орган организам поширок ќе можат да соработуваат на повеќе повеќе полиња. Господине Адеми, беше малку чудно како е првиот ваш печаток на нашите. Нашите, сите се наши, сите треба да бидат наши. Која наши се. Се стрекавте со нив е прв пат за диаспората се грижи албанец од Македонија. Види, ја не гледам, да, така. Ја не гледам, јас сум растеретен во тој дел. Околу етничката припадност моја или на диаспората, апсолутно сметам дека диаспората треба да ја гледаме како целина. И затоа терминолошки, кога факт е дека ние за жал во изминативе 25-6 години имаме една поделена диаспора по етничка основа. Практично постојат две диаспори, ако можам така да кажам, по потекло од Македонија. Едната е таа етничката македонска, другата е таа етничката албанска. Јас и во е, за ова браво, е за ова браво, министр. Ова? Е, за ова браво што бевте доволно искрени. Па така е, мислам ја, фактите се тие, апсолутно. И сега мораме да ги погледнеме реално каква е таа состојба. И етничката поделеност во Македонија, в изминативе 25 години, нели, тоа сите сме свесни, и злоупотребата на таа етничка линија и внатрешно, мислам дека многу двојно по полошо, двојно повеќе влијаеше во диаспората. Ја не велам дека во диаспората нема соработка меѓу македонци и албанци. Може, меѓу тоа, за жал, тоа се многу малку, барем од тоа што успеав ја да, да видам, многу се малку тие, редки се тие случаи, а знаеќи во потенцијалот на таа диаспора, условно кажано етничко-македонска и етничко-албанска, знам дека тие можат многу повеќе да и да допринесат за нивната промоција како, како диаспора, а секако апсолутно да и помогнат заеднички. Господине Деми, имаме од Австралија јавување Мавчев, се уште една линија, да го вклучиме. Ало? Да? Ве слушам. Мавчев, дали ме слушате? Режија, како го средите сигналот. Да, да, повелете, тука, разговарайте слободно со министра. Благодарам, министра Деми. Прво мислам дека и тоа беше на господинот Јунис исто така и прашање. Диаспората од секоја држава, и се бавам со проблематика на диаспора, не само на македонската, но ме интересира и други диаспори, оти учам од нив и така и работи функционира обединета македонска диаспора. Земаме примероци од други земји. И диаспората се локализира која ќе излези од татковината, обично. По селски друштва, јас сум од Тетово, јас сум од Кичево, јас сум од Битола, јас сум од Струмица, и се држат помеѓу себе и прво се локализира на од местото од кај што доаѓа. Второ се по државата од кај што доаѓа. Другата проблематика тука што имаме, барам за македонците, од етником македонци, е тоа што тие што доаѓаат од други крајеви на историска Македонија, нема држава кој ги загарантира нивните права. И еве примерок е Џон Битов. Џон Битов е од егејска Македонија.
тој нема никаква врска со денешна Република Македонија, но тој сватил дека таа земја е таа што тој ја чувствува како својата земја или ги брани неговите права и тој затоа и се активира во 90-те години многу поактивно со предзатоа од Кирил Дуров на времето и ред други, сега неговиот син во организацијата Македонија 2025 и која се подразбира диаспора и селеници, е поопширен зборот. Затоа и треба министер за диаспора, ореди ова татковина, еве, например, нек не бев на дискусија, на дебата во самовистина со градоначалникот Тараваријот, Гостивар. Гледав и за еден голем дел од нешто да сметам дека господина Таравари беше во право. Не затоа што е албанец па го бранам, меѓутоа морам да ве прекинам. Се извинувам, дозволете, да не биде безобразно од моја страна. Ајде едно провокативно прашање до вас. Може. Колкава е бројката на оние наши во диаспора кои велат што подалеко од наш човек таму надвор? Мислам дека секој не сте реални, са очекувам реално да го кажете. Може ли вака тој ќе го продолжи подоста? Одговорете на Демија слободен уште 5 минути па да го искористиме. Видиш ли наш човек таму бега од нашиот лака? Колкави тоа? А Деми, се слушаме? Вака да ги искористиме овие 3-4 минути што ни останаа со. Слуштавте што зборува Ковски околу локализацијата, значи побитно е таму не етничката припадност, туку местото од каде што. Јас сум го почувствувал тоа. Например, во Америка сум бил, имаше луѓе кои што се групираа по местото од каде што припаѓаат, односно од каде што доаѓаат, од Дебар. Не дали се албанци, македонци, баш во едно такво друштво бев, и да ви кажав малку бев. Бев радосен, ама бев и разочаран затоа што поголем дел од нив многу тешко зборува македонски, па дури и албански. Еден албанец дојде син му, со така една марама врзана, е вели, ово е американец. Ама на тој мајка му е оригинал американка, ако може така се каже, вели, ово е него враќен во Македонија. Многу мерак му беше да се врати во Дебар, да му отвори стоматолошка ординација, стоматолошки факултет, студираше детето. Аде ми, кои се главните проблеми, освен таа поделеност, што ги веќе препознава стратегијата и треба да понуди решенија во наредните години? Така, значи стратегијата како таква има во себе содржи 4. Се фокусирате за, затоа што грижа за диаспората. Нашата грижа, ние сме многу слаби, они треба да се грижат за нас. Дали на јазикот повеќе, културата се задржи или комуникацијата да се збогати, да се засили и тој мост да почне по него да се движат што почесто и нашиот тука и нашиот таму и да профункционира и културолошки и економски, да има инвестиции тука, да има бизнис кјар нашата држава, нашите граѓани. Така, значи стратегијата како таква ги опфаќа сето она што вие сега пред малку го спомнавте, во себе содржи 4 клучни столба. Тоа е оној политичкиот и граѓанските права, да речеме, каде што во тој дел влагаат, пример, и управно околу гласањето на диаспората, после тоа збориме за документацијата кои реално тие им требаат, после во делот на инвестициите, веќе во еден дел, во една од последните седници на владата, беше направен исчекор во тој дел, каде кога се донесе законот, новиот закон за инвестиции, каде што беа вклучени новите мерки на владата околу економскиот раст. Меѓу другото, таму еден член, односно член 33 од тој закон, да речеме, го регулира и бенефициите, да речеме, на инвеститори, на наши луѓе, што се вели од диаспора, кои ќе добиваат дополнителна поддршка како стимулација позитивна за доколку решат да инвестираат во Македонија. Во делот на образованието и науката сакаме во тој дел да го појачаме бројот на наставници по мајчин јазик, македонски, албански, турски или други, она во зависност од потребите на нашите содржавјани кои живеат. И во делот секако во последниот четвртиот стоп, оној околу културата и културниот идентитет, каде што сакаме навистина да промовираме концепт каде што преку културата може да се градат, да се изградат мостови на соработка и запознавање едни со други. Практично, она што е многу важно и битно е дека во периодот што следи е да изградиме таа
јас верувам во тоа дека да, тоа е може. Се разбира, не мора по сите прашања да се сложиме и не би било нормално да се сложиме по сите прашања. Меѓутоа, верувам дека има по многу прашања и ситуации каде што можеме да најдеме и заеднички јазик и заеднички да работиме во интерес на двете страни. И во интерес на а не би задржуваме, тие тоа е прашање. Дали да. Треба да гласа диаспора? Неспорно е дека диаспората треба да гласа, тоа апсолутно. Не само... да гласа, тоа не може да гласа во амбасадите, него дали треба да има свој представник, зборувам. Видете вака, во инициативе, да, и од 2011 кога за прв пат се воведе правото на да имаат претензии од диаспората и на изборите 2011 и на изборите 2014, ние добивме по тројца пратеници, да речеме, од диаспората. Од средците, со луѓето што сум ги имал надвор, велат дека од таквата представништво во парламентот и реално немале никаков бенефит и никаков ефект. Дури некои веќе дека не ги знаеме ни кои се тие пратеници. Апсолутно дека диаспората треба да гласа и мислам дека ако го гледаме интересот и на диаспората во целина, и не во интересот на државата, владата е таа која може да ги решава, како јужна власт, да ги решава проблемите и да се и да понуди решение. Токму затоа јас во еден дел во таа стратегија која ја работат 30-тина луѓе, експерти и од надвор, и од натре, и од меѓународната терестина, вклучени експерти од меѓународната организација за миграции, ИОМ. Една од предлозите е дека треба нека форма на институционализација на соработката со диаспората. Дали тоа ќе се вика Министерство за диаспора или ќе се вика или ќе даде некој друг контекст, мора да има хоризонтална координација затоа што има голем дел на министерство, овој Министерство за надворешни, за внатрешни, за труд и социјално образование. Како координативно да биде тоа? Да, институции кои имаат надлежности кои се и прашања се решаваат прашања кои се од интерес на диаспората. И мора да има една таква институција, дали ќе биде министерство или ќе биде некоја друга форма, не знам, тоа треба да се најде, која ќе го координира сето она што треба да се реализира било во законската рамка, било во она практичната, за да се овозможи таа соработка. Уште едно кратко прашање, ја споменавте поделеността на етничка основа на диаспората, албанци и македонци, веројатно и други или другите се помалку. Меѓутоа, според мене, во изминатиот период многу по-доминантна, по-нагласена беше поделеността по партиска линија. ВМРО, СДСМ. Сега на Коловски има конкуренција, која што е поблиску до СДСМ. Коловски го смета така про-ВМРОвски. Не, добра, ама албанската... Али, ДПА, и тој е тамо имаш, или сега песна. Не би се шептарите криви за тоа. Повелете, да завршиме за небе задржува. Да, значи, факт е дека, па тоа велам, она што ви го кажав на почетокот, концептот и позицијата на ова влада и моја лична како министер одговорен за диаспора е диаспората да биде врзана со државата, а не со партијата. И за да избегнеме било каква понатамошна злоупотреба како што беше во минатото. Затоа што се само не промени многу тоа. Насока, затоа што ја продолжи практиката на ВМРО да ги зајакнува клубовите социјалдемократски по Европа, по Америка. Извини, не го слушам прашањето. Продолжите, не е битно. Значи, ако говориме за надгранични комитети, ако гледаме партиски, мислам дека тоа таа политика ја тераше ВМРО да помане цело време и за жал во еден голем дел дури и ДКП-ата, дипломатско конзуларната представи што беа претворени за време на избори во изборни штабови на ВМРО да помане. Тие уште, ако се сеќавате со начинот како се гласаше, се бираше пратеници со 250 гласа, со 500 гласа и 1000 во минатото, ние уште у сабота имавме 3-0, како да ви кажам. Така да, тоа не е... Добро, да... на кој треба да се работи со диаспора. Да ви се заблагодарам. Успешен престој, таа успешна работа. Да, имате ли прашања за Коловски? Па не, имам ја прашање за Коловски. Мене ми единствено ми е жал што, да речеме, со последното сообщение, каде што ОМД рече дека ја прекинува на некој начин комуникацијата со главата. Во тој дел мислам дека тоа не е начинот како треба
понад да функционираме и сметам дека постои простор и можност за соработка и во интерес на двете страни и мислам дека комуникацијата колку и може би да не се сложуваме по некои прашања не би требало да биде испрекината на крајот на краиштата дури за време на ако гледаме историски дури во време на војни најголемите може би непријатели имале комуникација. Благодарам за вањето. Ова беше министрот за диаспора Едмонд Адеми. Имаме и слушател, да го вклучиме, па после тоа вие со размислување, со одговори на сите вие. Ало? Ало? Дали се слушаме? Ало? Повелете. 397-707-327-327-397-7102-32 повекувачки број за Мајстор Соле, во водењето на оваа емисија. Јас би сакал само накратко во однос на министерот Едмонд Адеми. Навистина, многу квалитетна, ајде речам под наводници, синтетичко-интелектуална личност, чи интелектуални капацитети навистина досегаат може би над нивото на позицијата која ја има. Зошто овие пофалби? Затоа што го познава од мали нозе, да не речам од бебе, преку неговиот стрико Абдул Нади Адеми. Ако сега слуша, најверојатно ќе се сети за кој човек станува збор, јас ќе му оставам знак прашалник. Не го фалам поради тоа што има квалитети, затоа што го познавам целото негово детство и мене ме радува што во оваа влада има ваков човек и баш за едно крутијално прашање кое наистина може да биде многу битно по однос на Република Македонија. Иако вашиот гост Магин Јонус не може да не го каже дека е стар скопјанец како некој атрибут кој што би требало да му даде некоја додатна вредност, мислам дека тоа не е фер, не е коректно. Затоа сопствените вредности треба да се презентираат не поради потеклото, туку според капацитетот кој е не спорен кај него. Така да тоа малку шоу однесување повеќе ми личи на таква една работа колку навистина некоја аналитички вредности. И ставање, например, во втор план, луѓето според потеклото или, не дај Боже, според друга, дека се помалку. Па еве го ова момче Абдул Нади Адеми пубаво зборува македонски и од мене, еве се ќе ми дозва со предходна дозвола и давам слобода да потврдам дури и од Столе подобро зборува литературно македонски. Така да по тоа прашање толку, а по однос на тоа дека по 10 долари за Република Македонија, таа е повеќе, како да речам, асфалтска карактеристика на некои луѓе кои што тврдат дека денек со 10 долари. Па знаете што, профитот е одамна дефиниран како основна екзистенцијална потреба во западните земји, особено во Соединетите Американски држави, па тамо тие луѓе парите не ги наоѓаат по улица. За има деловни врски кои што имаат... Може слободно, Јонус сака да ви врати, за Коловски праши. Се обаче, ајде, го чекам да врати. Ме чекаш? Ајде, брани, ја ке шутирам. Е, се вака. Ја не сум крив што сите вие се зададовте штипско лоби, битовско лоби, влашко лоби, овакво, онакво лоби, а ние скопјаните не се зададовме скопско лоби. И тука се ви одговорив. Крај. Второ, не сум јас виновен што стереотипот за диаспората која ни беше представувана официјално преку медиумите, мислам што да правам, ја не може да ископаме ние од подземја информации, емисиите што беа снимани, што ни беа пласирани, беа во видна представа на цели семејства кои се гордеа со тоа дека дале по 10 долара за се стори Македонија, окей. Ова е јавна емисија, иде у етер, цела Македонија го слуша. Тој што ќе рече дека лажам, бујрум. Тоа што ја, дали сум шоумен или не сум, знаете што? Не сум ја крив што вие не можете да го разберете хуморот на Монти Пајтон. Затоа што хуморот има своји разни нивоа. Најтешкиот модел на комуникација е сатирата. Ако некој сатира не разбира, тој треба да прочита уште некоја книга повеќе. Слушателот дека заврши, друг слушател на Лија, повелете. Не, само да одговориме.
Ајде, кратко и прашајте го нешто, коло скијаме с нешто на другата линија. Ајде, кисти. Не сте ли криви што ние скопјаните сме чурнуци со два збора? Само кратко. Еве, вашите зборови се доказ за фактот дека не треба под теклото или било какво, дали на вистина постои или не постои, да се изнесува како некоја предност во однос на некој друг кој е, да речеме, од Виниц. Господине, да имаше скопско лоби, како што не да ве молам. Сега да не одземаме време од столе. Не, чекайте, јас сум повикан, значи слушайте. Не, сега се вие таа опрет, само да ви кажем за втората работа. Има одни културни шутери слушаат, Бујрум. Само да ви кажам, тие 10 долари не е ништо друго, току иронизирање. Знаете, има и луѓе што имаат 10 милиони долари или евра. Само момент да се доискажам. Ама не си ти Владко Ѓорчев па да му паѓаш во збор, аги, молим те. Па не си ни ти Ричард Никсон, мислам. Добро, ајде уште една реченица. Добро, и ти се представуваш некојаш дека се турчин, да некојаш дека се јалбанец и те поздравувам. Не сакам да му одземам од столи од времето. Поздрав за канал 77. Пријатно. Торбеш, викаме Слобан. Благодарам за јавањето. Другиот слушател отиде, нека се јави пак. Коловски, има многу работи што треба да ја одговориш. Да. Од јазикот, од браната, ај тоа после ќе го продолжиме со Адеми разговорот, тоа писмото. Политика, водите, тактика, нападнавте за да добиете по-полајт однос од другата страна и атмосфера. Слушај, ова е во подолг процес на размислување и секоја почит кон министерот Адеми, кој бил отворен за комуникација со Обединетата македонска диаспора, но одлуката на бордот на директори да ја стопира моментално комуникацијата со владата е тоа што, за жал, диаспората од секоја влада ја игра на една или друга страна. И предходната го правеше истото. Тоа за задгранични комитети, одговорот не е Вамара го правеле, па ние мораме да правиме. Ставот на Обединетата македонска диаспора секој пат била, диаспората не треба да се дели партиски. Треба ама да со биде... ова писмо сега се делите некако партиски? Не, уствари ние даваме дознание и до владата, и до опозицијата. Дека да не го даваат името, јазикот, што или не, не мога да... Слушай, ставот на Обединетата македонска диаспора од правен аспект, ги имаме сите аргументи за ситуацијата со името со соседот Грција. Околу законот за јазици, мислам дека господин Јонес и јас ке се согласиме. Извинувам, Мавчев, дали сте на линија? Австралија, ало, се слушаме ли? Ленда, онанда. Ако се исклучува, се вклучува, имаш кого? Слушател друг. Добар ден. Ало? Ве слушам, повелете. Ало? Повелете. Добар ден. Добар ден, поздрав од Биту. Е, вака сега се измени, само овие термините останаја. Гурбетчи, иселеници, диаспора. Иако вие не објаснивте баш добро, кога сум ја гурбетчи? Кога ќе година две да поработам на некој брод? Или кога ќе останам таму 3-4 години па пак се вратам? Да идеш да се вратиш, како? Не знам. А другото е... Не го објаснивте се тото. И не знам зошто, толку трагично, се гледа само кај нас ја овака. Кој заминал, кој се вратил, е напуштила татковината, родната грудка. Ама денес е до толку мената се шо сите не одат да печелат пари. Оти пора не одат да печелат. Сега кој од нив оди за кариера, оди за поголемо образование, оди за живот. Така да пора не бега, одеа за да спечелат и да се вратат, сега бегаат оти... Не гледаат перспектива тука голем дел. Така. Ама не бегат сите сепак, бегат тој што сака. А многу интересно ова, Агим, ке се сложи веројатно, дека кога, како судбина да беше, дека албанците многу почесто оде, дори ште време на Југославија, како беше несудено правило, албанецот со се од петте сина, речено, тројца дека мора да занес. Па оде, па се враќа, меѓутоа во тоа време ние никој не ги бројавме нив. Многу ли беше гани, колку албанци заминали... Тука има друго објаснување. Може би албанците немале допир до институциите кои што вработуваат. Господине, драги, ако дозволите, послушайте ме нешто. Никој не отишел надвор од Кејф. Сите отишли од Мака. Мака те не прашува дали си македонец, дали си албанец, дали си србин.
се, пазите, нашето поднебие е исконски дефинирано како гурбечиско. Национализмот, што ние го жвакаме како мастика за жвакање овдека, и мериме ум кој е по-умен, кој не е, е нешто што ни чини директна штета на една маса и прави профит од политички аспект, а тоа ланчано многу други бенефиции, а од друга страна на обичниот народ му го погребува. Господине, дали е македонец, дали е албанец, дали било кој, секој што отишол да заработи, да спечели надвор со 10 прсти, е чесен човек. Политизацијата на гурбечиството, политизацијата на се она што не разликува, е погребалното предпријатие на Република Македонија. Ова е питом народ, бил и останал. Гурбечиски народ нема кој е агресивен. Премолам. Политизација на гурбечиството, вие, како што велите, започна кога македонците, ние, останавме за таа државна работа. И ние дури баравме още државата да не најди работа, иако ги растуризме ние, македонците, сите тие фабрики, во тој период не беа албанците премиери или министри, самите ние ги растуризме. Македонците се најголеми кривец за растурување на економијата во оваа независна Македонија. Се, ја, ако го кажем ја тоа, значи ја ќе испаднам антидржавен елемент. И драго ми е што вие го кажувате. Тоа е сината. Смешни тоа кажете. Па така е. Тоа е сината. И сега најмно тога почнавме... Да разберем од 91 година, има... Секоја чест на вашата честност. Сега кога почнавме да ги броиме и селениците, иако... Се слушаме... Да, и албанци се дало проблема, не викаме јонос дека не се... Од каде се јавувате, господин? Од Битово. И сега, сега најмно кога почнавме да ги броиме и селениците, иако забораваме дека во тие набиена цифра од 600.000, најмно се 2/3 се чисто албанци. И сега ги браме во наша користи 6.000, дека готово тие се иселеници, заради што одрежимо на Гуенски избег од фашизмо. Меѓутоа... Не знам, меѓутоа... немало попис, господине, немало попис во Македонија последниве 16 години, не се знае колку од тие 6.000 биле македонци, албанци, турци, роми... Има слушнато предизборни митинзи на било на СДСМ или така, само си кажеш. Па 6.000 е цифрата што Не, 6.000 е на луѓе заминати, али не може, не знам од каде доаѓаат фактите дека тие биле македонци, албанци или било што. Не се знае, ја мислам дека сите исто еднакво заминаа од државата. Без разлика на... Не, е така сега, не може да ви вртиш работите. Ти работиш во таа диаспората таму. И ти сега, пак ќе се вратам на тие 5 долари. Вие дури се думавте за тие 5 долари, сорос ја наполни младина тука со туѓи пари и ја прекрајат целата политика. И сега вие се свестувате, идите назад и сега ќе го браниме името, ќе го браниме јазикот. Тоа ти е исто како... Не, мислам дека има недоразбирање. Има тука недоразбирање, господине. Тоа ти е исто како кој ќе замените во странство... Без разлика на етнику, много луѓе бегаат од државата. Ја имам ред пријатели тука што се родени во Македонија кои замина. Добро господине, од Битола, поздрав. Поздрав. Другиот слушател, добар ден. Ао. Ало. Повелете. Во програма ли шум? Во програма сте. Сакаме, мисло сакаме. Ајде да зборичкаме работата, пошто изгледа во Слатија во Исток. Агим Јонос, повели. Прашање само... Не. Прашање ќе имат... Натрае кратко ќе... Пошто гледам дека сите нешто памет. Ким дојде за изселени, што памет или пари е во прашање. До Колоски ќе биде пошто оно то последно. Да не мисле дека нема да го чапнеме. Прво до ова што убо објасни, макар ние не се секираме за... тоа би речела Република Македонија и кој не е македонец, дали внатре или назад, за мене лично, па и не постои. Отворено кажува. За диаспората, иселеништо, то се термини само, иначе се тие луѓе, по моје излезеништо, вика тој Агимов од Мака, ама имат буричка од луѓе,
нарочито сега порано боричка политика во бивше, што е сега партиска политика, разни партии прат проблем, како што кажа тој, што кој да мите некој министр тамо си му мака и тој имат дека штабој тамо го загласа и зема за друго, не се среди тие работи, и ако е и средит, ќе му честитаме, макар пак реков, ако прво е Македонет за мене, добро, за Коловски. Да. Господин там или другар или кој ги наведна ли прашање? Не знам, во Кичево сега да дојш прашање дали те знат луѓето. Имате на фамилија Коловски, но пријатели ми се горе на дивани да уседат. Се убави луѓе вака и работиме во исто фирма Серниот. Значи, не знаеме ние ништо од диаспората во Кичево, освен тие идат, пуат, земат, јадат, пијат и прават нешто, а за Кичево 2013 година болката е знајд. Дали е вистин, дали не, оде се, а од гласа и претежно е вистина испајат. Овие што се, ја ги вика буквално, нека се лута колко сакат, врховисти, имаше план, имаше преко 5000 кичачани имат, само во до Србија, до Бана да ја пребројиш, лично од воено село, така речено, тамо имат преко 100 кичачани до Србија. Значи, требаше да се дат пасош, како овој што, како мене е болнија, што се шаташе цело лето, и си ги собра пасошите, диаспората, да не кажу, дека еден дојде во четврток, во сабота си замина прашање, не изигра диаспората врзивен камен во македонската река. Значи, и черчаните е утна скрос наскрос од диаспората поради внатрешно недоразбирање. Дури се спомна и... Диаспората е виновна што не дојде помасовно и да биде гранчалникот македонија за Кичево, тоа ли? Вака е последно, не знали ме, 2013 година нешто се деси да од сега натака ние мислиме дека во диаспората кичевчани немат. Еве зошто. Да се пуштеше еден воз во Белград, до Белград да се пуштеше воз и да им се кажеше на луѓето, ајде дојдете во надава, гласајте и Кичево и онака имавме ние појче, се знае кој гласаше во Кичево, гласаше и пасошите луѓето, од другава страна, контра што се, си ги собра пасошите и цело лето шеташе во Швајцарија. Ние не сме толку паметни, се гледаме. Благодарам, зашто контра? Тие спората треба да ти се преориентират. Или е за Македонија, или е за Бугарија и Грција. Аха, Мето, за кого сте ви? За Грција, за Бугарија? За каква ориентација? За мажарски. Столе неја замајувајте јавноста, во Македонија се пазари името. Дајте зборувајте за името, вие ми паламудите за гурбечи. Ти го свртуваш вниманието и интересот на слушателите на, во друг правец. Срамот е за тебе, ама има Господ која ќе се освестиш и почувствуваш Божја сила. Пошто е клетви. Народ си знае, пријателе, никој не може да го земе неговото, никој. Да се вратиме, да се вратиме кон некои проблематики тука. Една од, и тоа го кажува, мислам дека со господинот Јонески се согласиме, дека приоритетите на оваа држава се внатрешната домашна што треба да ја правиме, реформите во сите индустрии, во сите структури. Еве, например, моите сака да се пензионират во Македонија. Много во. Со долга пензија? Па не знам да ти кажам, тоа е во работен стаж, така да се уште се млади, но која ќе направат 65 години, ќе знаеме. Но градат, помагаат, ја реновират куќата во Кичево и сето тоа и сака тука да дојдат. Најголемиот проблем ја што се плашиме е здравството, системот на здравството во Македонија. Тие сакат во Кичево да бидат. А во Кичево, дедо ми која почина, јас се
препопастив со ситуацијата на самата болница и прво не сакаш ни да се качуваш по скалите да држиш рачката да се качуваш нагоре оди толку прљава болница. Одлично, што вие као дијаспора направите тоа да не биде така? Епа, со затоа викам дека тука може многу убаво дијаспората и татковината да се работуваат околу здравствениот систем. Ја знам ред македонски доктори во Америка, во други места, кои доаѓаат тука и обучуваат доктори во Битола, во Тетово, во Скопје, имат програми за здравството и сето тоа и покушуваат да носат доктори од овде до дијаспората во нивните болници да се подобрува таа врска. Може тука да, ако се размисли убаво Министерството за здравство, верувам дека толку има на располагање во Австралија, Америка, Канада, како да кажам, еквипмент, апарат и опрема и се до тоа што верувам дека би можела да се опреми целата Кичевска болница кој стоја така веќе со години, стоја празна. Но, тоа е вашиот став, нели? Не, а кој е вашата акција? Нашата акција е токму тоа што покушуваме да споиме луѓе од дијаспората со болниците. Дозволете ми да ви влезам у збор најбезобразно. И свесен сум за тоа дека безобразно би влегувам во зборот, меѓутоа не можам да ја премолчам хипокризијата. Што е хипокризија? Сега ќе ви кажам која е хипокризијата. Македонија има памет. Таа памет отиде надвор. Значи не треба никој на Македонија, значи зборувам како македонец, не како албанец. Како граѓани на Република Македонија, кој надвор кога ќе оди, некој го вика македонец. Ја што го спомна македонец, ти се чувствуваш како македонски граѓан. Како македонски граѓан. Иначе тоа не е спорно, тоа не е спорно. Да, не е спорно. Пази, јас сум современик на оваа држава. И моето дете, и вашето, и други, трети, четврт. И затоа ја со длабоко извинување за недоразбирањето со господинот Преска, кога реков нема скопско лоби и сега малку суета и човекот се наљути, жал ми, ако се наљути, му се извинувам. Значи, зашто викам скопско лоби? Знаеш кога ќе го имаше 2014 проектот да имаше реално и квалитетно скопско лоби? Никад, а можда ни тад. Не се, затвараме тоа прашање. Каде е хипокризијата во здравството и во ова што вие го зборувате? Господине, ние произведовме умови. Знаете што стана со тие умови? Побегнаа од тука. Да, знам. И сега вие ни продавате крастајци за бубрези за да ни донесете умови. Тоа го нема ни у Руанда што вие сакате да го направите. Вие вратете ги оние што побегнаа од тука. Зошто? Еден пример ќе ви наведам. Имавме вундеркинди од разни полиња, научни полиња, кои во недостаток на услови во оваа земја, во недостаток на можности за развивање, отидоа надвор. No. Имаме образовани луѓе, млади, кои во меѓународни рамки се имиња од неверојатно голем респект, така е, кои отидоа надвор. Да. Зошто? Затоа што немаше услови, никој не се грижеше за нивиот развој. Ние имавме она што вие, ајде со два збора да не одзимам многу време. Значи, она што вие сакате да не го понудите нас. Ние ви го испративме надвор. И ова е хипокризија што вие имаме. Вие сакате нам да ни пратите добар музичар, тресам, а го имаме Симон Трпчевски тука, на кој што државата неќе да му купи еден Stairway. Ова го нема ни у Руанда, го нема тоа што да видим. Симон Трпчевски е добитник на наша награда. Доста што хипокризија, бе, мово. Не е хипокризија, поради тоа што, еве, која се случи поплавата во Стајковци, ние инвестиравме пари да ја реновираме амбулантата кој служи 2500 луѓе во селото. Одлично. Колку кошташе тоа? Кошташе па околу 18.000 долари. Мала работа, ама пак се заврши. Зборуваме за дијаспора собрана од Канада, Америка, Нов Зеланд, Австралија и така натаму. Да се разбериме. За која зборувате дека 18.000 долари е цифра? Не, другите пари што ги собрав не иста големина. Сега се враќаме на феноменот на 10 долари за да се стори Македонија, окей, така? Ова ви дадов еден примерок, да не се навредуваме тука. Не се навредуваме, збориме реалност. Добро, брейк. Имаме слушател.
Добар ден. Ало? Увелете. Ало, добар ден. Слушам, би сакал да опрашам Коловски, а той доаѓа од Америка, така? Да. Ало? Да, се слушаме. Доаѓа од Америка, така? Да. А дали во... вели дека има доста македонци во диаспората, поготово во Америка, Австралија, ете, тоа е конкретно за, за тие подрачја. Канада. А, дали се уште во Америка делува МПО? МПО е организација која формирана е пред 100 години, што може би сега само 100 души присуствуваат на нивни собери, суштински како да не постоја, не. Добро, ама ја знам дека беше доста активна. Не, одамна, да. Многу одамна. И да, имаше и свој весник таму, на бугарски јазик. Да. Што поприлично ги дезорганизираше нашите таму, кои што се ете за Македонија. Ти едноставно брка некоја друга политика. Ама, слушай, исто така, уште едно прашање би така допрашање. Амбасадорите на Бугарија одеја на тие собери еднаш годишно и лобираа за нивните интереси. Нашата држава не одеше, не присуствуваше на такви настани. За жал, и можам тоа да го кажам за жал, изгубивме многу луѓе кои се македонци, ама членувале во некоја организација одамна што била формирана во 1921 година, не знам што. Добро, благодарам за слушателот. Да, уште нешто. Ајде, повелете кратко. А зошто овај пат, например, и покрај лобирањето на еве Тодор Петор прошета малце низ тие краиша. А зошто овај пат не добивме ама баш ни еден пратеник во парламентот од диаспората? Едноставно останавме со 120 пратеници. Па не го поминаа цензусот, колку беше? 6000 гласови беше на еден пратеник што требаше. Благодарам за тебе. Друго слушате само да го слушаме. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Аби веќе со години разговараме, добри политичари, добри говорници, добри водители, добри академици, добри диаспора, ОМАД, АМАД, МУМАД, не знам веќе какви ли не, а Македонија снемува. Тоа значи дека нешто не е добро. Нешто не, дека нешто е мудро, дворично, мудро, задкулисно, мудро за Македонија, Кобајаѓа испаѓа само за економија, и во влада, и во парламент, и не знам каде ли не. Пошто ова што се иселеници, иселеништво, гурбетчи, тоа било гурбетчи и поминало. Сега веќе гурбетот повеќе од некои се случува заради трговија. А трговаат највеќе со оно што не е дозволено. Со дрога, со белоробие, со црнороби, со органи, со... Значи, толку лошо веќе, толку опасно испадна ова гурбетчино, кој за некои да... Ело, во Македонија изеговаат македонци, не македонци, тргуваат, гурбетуваат, а на Македонија лошо прават. Шо е тоа? Ова е народ знаќи. Сега, мето ке го направиме Ларко Дилер сад. Има фаза, има фаза. Благодарам за увајето. Друга линија, ало? Само на кратко да се навратам на, на ова. Ова беше само еден примерок на нашата организација. Да се разбираме, според Агенцијата за иселеници, кои има и албанци, и македонци, и други вработени во организацијата, и секој пат било како македонски директор, заменик, директор албанец, и ја во, мислам дека беше 2004-2003 година, ги донесов делегација и директорот, македонец Мирче Доневски, и како се вика заменикот директор, мислам дека се Џафери, мислам дека му беше презиме, и една колешка од агенцијата,
и имавме одлична посета. Има 700 организации надвор од државата со некакво потекло од Македонија. Така да секоја организација на некој начин помага за многу ред други работи. Другата работа е според Светска банка и Народна банка, 1.6 милиарди евра влегуваат во државата од тие ремитенцес. Девизни дознаки. Да. И државите се Австралија, Америка па Швајцарија. Така да треба Македонија да видиме и да соработуваме, да видиме како да ги направиме тие пари што само се праќаат за испомош или девизни тие дознаки, да бидат и инвестиции. Ја, еве, например, имам еден другар од Канада роден, формира компанија тука IT и вработи над 200 луѓе во Скопје. Во добро, дајте за такви работи ја зборувам. Затоа што вака логиката, ке има и нешто добро, ке ова Женева ке биде цела Македонија, пензионерите богати ке доаѓаат. Не знам, ја шире да кажам, погрешно ме разбираат, боле се чутени. Не зборувај с тоа, никој не те разбира погрешно. Никој не те разбира погрешно. Прво што се случува е анатемата на самокритика. Тоа важи и за македонците, тоа важи и за албанците. За сите важи. Анатемата на самокритичност е исто така едно големо погребално предприятие. Зошто? Прво, значи, овдека имаме комплексни прашање на кои не може да се одговори со три збора. И некој после кој ќе почне да го елаборираш и да го објаснуваш, кој мудро е филозофира. Не, мора се вратиме на суштината. Македонија во овој момент признале ни е, не признале. Ево рацете на субстрактот што е внатре во државата. Така. Се што е надвор, се што нешто имаше можност да помогне, да излобира, да направи, си го покажа своето. Преска имаме, ја би сакал некој да, еве, да говори исто и на поинако мислење да каже од ова што јас сега ќе го изнесам. Не, чекай. Ние имаме прашање дали диаспората треба да гласа. Дали треба да имаме представници од диаспората? Дај прво да имаме представници за гласа. И така на тоа. Чекај, дечко мој. Дај прво да расчистиме која диаспора. Самиот министер рече дека имаме поделена диаспора. Дали тоа значи дека политичките партии во Македонија, кога ќе треба да гласат, да сметат на цирка цифра од 10, просто речено, пратеници, по принципот на играње карти джандар збира, треба да чунај на, а имам и три од карти од диаспората. Ало, Македонија во овие исторично сериозни моменти не смее да смета на три од карти од диаспората. Ви, луѓе, знаете ли што зборите? Ако функционираат тие тројца пратеници како што требаше да функционираат, ќе бидевме сите задоволни. За жал, тие не го правеа тоа што треба е да го прават. Ја го признавам тоа. Единствено е од време на време некоја врата ако покушаја да отворат за личности од диаспората. Инаку се бавува со работа. Тоа е диаспората за Македонија не направи ништо. Освен што дојде, пробајќи да употреби ефтина работна сила, не мај мај. Не, извини, мислам, ова држава, која што испопродаде некако патриотизам, сечење вени за Македонија. Ова земја немаше да постои, знаеш кога? Кога ќе имаше? Да се разбериме, колку пари се потроше. Ја ти благодарам што живеам у држава што постои ради тебе. Не викам ради мене, ама ради историско диаспората кој се борела за независна Македонија. А ми овде што правиме, што го тргаме стопот, ние сме мајмуни, така? Не викам тоа. И вие сите, затоа викам, требаме партнери да видиме во подобрување на земјата. Со тебе партнер ќе бидам кога ќе дојде да живееш тука, друже. 860 доктори се излезени од ова држава последниве 5 години. Зашто? Зошто? Поради тоа што еве ќе ти кажам, баба ми во болница почина во Битола, мајка ми дојде тука и знаеш што се случуваше? Докторите дај под маса пари. Што не дојде да го исправиш тоа? Е па како да дојдам да го исправам? Едноставно авиончето ќе те чекам со такси на аеродром и ќе го исправиме. Да, ја и ти заедно. Ајде. Ајде, еве бујам. Let's do it. Работава е што зато викам. Од мудроштиње ова Македонија дојде кај што дојде. Се бавиме со работи кои не се потребни, а заборавиме на работите што ни се потребни за нашето општество тука. Кому нам ни се потребни? Тоа продавај го во Пенсилванија Евенју. Образованието. Канцеларијата кај што ти се наоѓа на Булевар Пенсилванија Евенја, сум прошетал таму и знам како изгледа и лесно ти е тебе да збориш
од аспект на тип кој има канцеларија у Пенсилванија Евенју, молим те. Негова адресата ти е таа, не? Не ми е, не ми е, не. Па јо ќе на интернетовно не бујам. Оди слободно провери, веќе 10 години не е на Пенсилванија. Не, а усе е на Беверли Хилс, предпоставам. Извини, мислам, да не се навредуваме тука. Нема што се вредим. Работава е што тоа е истата проблематика. Вие од диаспората дојдовте на нас да ни солите памет. Ја не ви солам памет. Мојата идеја не е тука да ви солам памет. Не, на вас ви солиме памет во диаспората. На јадните, гладни, незапослени, несекуирани. Сега ми изборувате, слушай, ја не сум крив што ситуацијата е таква како што е во Македонија. Ти не си крив, но колективно сме криви сите. А, пеки. Е, конечно се збиш, така може да се согласиш. И сите заедно сме криви. Сите сме криви, дефинитивно. Да, тука се слагам. Ја го кажав тоа од почетокот. Јас сум роден надвор од Македонија. Како да го најдеме модусот на квалитетна исправка на нешто? Ја можев да се асимилирам многу добро во Америчкото обштество. Ти си веќе асимилиран, пријателче. На друго место збори го немој да, молим. Али одлучив да помогнам на Македонија. И немој молим. Помогни, еве, јас сум... Слушате малку. Еве, јас сум Македонија, молим те, помогни. Добро, ке зборуваме. Ало, јас сум Македонија, молим те, помогни. Повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Поздрав, најпрвим поздрав до гостите. И би сакал да едно кратко набрзам... Погласно зборувајте. Мето Коловски, го респектирам неговиот став и се комплетно. Меѓутоа би сакал да го прашам, зошто неговата организација не се замеша кога се спроведуваат изборите да ни пратат еден квалитетен кадар од, да кажеме, од таа изборна единица, туку ни праќаат еден партиски полтрон, кој овдека влегува во пресметка со, да кажам, спротивната партија, продала патриотизам, само затоа што некогаш неговите родители биле прогласени тука за технолошки вишок. Тоа е едното прашање и второто прашање. Дали неговата организација има список на сите македонски бизнисмени во Америка или во Австралија кои се добро стоечи, нели, како не Майк Зафировски, како Джон Битов? И дали, и моето прашање, зошто тие такви од групата Македонија 25, 2025-та, до сега не најдоа за сходно да било што инвестираат до отварање на работни места и погони во Република Македонија, а знаеме дека сите добро котираат на тој пазар таму, речеме, или во тоа општество таму. Зошто едноставно тие луѓе, таа групација која ја имаме така, нели, која од време на време се јавува во медиумите, до сега ништо не мрдна со прст за да привлече некои инвестиции да го подобри животот во Република Македонија, како што вика и господинот Мето Коловски, деките од Македонија си селиле 800 и кусур доктори во последниве 5 години, што е, може би, не е тоа се облека затоа што се многу повеќе, или дека може и да тоа стампедо да продолжи, зашто нашата диаспора, значи, не се замеша да, ете, инвести, да лобира од Америка за инвестиции тука, а воедно кога се изборите да не се мешаат со нашите партии овдека, пошто и самиот си кажа приказката со баба ме одбитува, туку да испробуваат некој независен кандидат кој стварно на нас овдека со неговите ставови, со неговите искуства што ќе ги пренесе од Америка, од Австралија, едноставно може да го подобри донесувањето на некои закони или вградување на некои работи од тие закони кои добро ќе бидат. Благодарам за овојето. Многу прашањето, првото прашање е за жал, за да се кандидираш како пратеник, како кандидат за пратеник, мора партија да те поддржи. Сите партии, устари, ВМРО, СДСМ и ДУИ има кандидати на изборите. Вас не ве сака, бевте во опција? Не. Прво да кажам. Втората работа е тоа што за да бидиш независен пратеник, мора да собереш 1000 подписи луѓе што имат пасоши. Сега ти, ако не имаш список на колку луѓе постојат каде и во кој грачење, да. Многу е тешко да собереш. Другата работа е што интересно е, например, од Америка, Канада, најдоа човек, за која почит whatever, али најдоа човек кој претходно беше државен секретар тука за кандидат за пратеник. Тој не беше од диаспората, така, да речеме, активен вклучен во проблематиките.
Втората работа е што Обединета Македонска, ова третата, ова Обединета Македонска диаспора не е партиска организација. Ние не поддржуваме политички партии. Ние сме формирани која беше Бранко Црвенковски премиер. Мавчев од Австралија. И на брзина да, само да. За инвестициве. Работава е што еве и луѓе од Македонија 2025 верува има луѓе од НИФ кои имат компании тука кои инвестират. Например, тоа што реков еден од НИФ. 200 луѓе има вработено во рок на неколку години тука. Другата работа е што еве, Џон Битов, колку пат има помогнато на Македонија, второто, третото, Вера Ставров, што е председател на Алколоид во Америка, еве какви убави врска имаат и Алколоид, експорт на Алколоид продукти во Америка и сето тоа. Ако не е за такви луѓе, најголемиот пазар за македонски продукти е луѓето од Македонија, македонците, албанците, турците, ромите и ред други, така да ние помагаме економијата на Македонија со сите тие купување македонски продукти и луѓе што инвестират. Работава е што некој во државата и некои луѓе, мнозинството, имаат стратегија или имаат тоа да е умаловажат улогата на диаспората и да се политизира, а ние зато сакаме да донесеме едукација на што ние правиме за народот тука да дознае што диаспората суштински прави за државата. Ги прифатуваме што ние ви ги праќаме тука. Кратко е. Разбереме, не е само и тоа што кажавме дефиницијата претходно. Диаспората не е таа само што се исели од Македонија. Добре. Јас зборувам втора, трета, четврта, петта генерација кои не заминале во последниве 15, 20, 30. Кои никогаш не би дошле да живеат во Македонија. А како знаеш, кога ја имам тројца другари, трета генерација кои се преселија тука да работат во Битола. Одлично. Зошто не сакаме да го признаеме тоа дека има потенцијал во луѓе, иако се заминати од прадедо, има можност тие, поради некоја врска, знаеш, чувството за етникум тука е многу поразлично од чувството во надвор од државата. Многу драматика е тоа, пријателче. Ама зато викам, треба државата да има стратегија како да ги воведи, како да ги донеси тие луѓе, brain drain, да го притвори во brain gain. Добро, Јонос, има тези пораки за тебе. Браво за Јонос. Го разбира американецот. Јонос не го разбира американецот. Јонос не сака да гласа диаспората, затоа што таа не гласа за сада само. На кој јазик сака да му одговорам, пошто на многу јазици можам да му одговорам, дека не е управо. Прво, ја немам партиска книжка на СДСМ, немам ничија партиска книжка, а тоа што слободоумно ги поставувам своите тези и размислувања, е сега, ако е ова демократија, пустав, гарантирана слобода, право, говори така натаму и мисла, тоа, ја не сум виновен, само го користам тоа право. Да расчистиме една работа пред да си одам, пошто не сакам се казвам. Јавно, ова е медиум, пазите, медиум, кој што го слуша, кој што лета во етерот, може да го фати Марсовец, ако сака, на антена, така ли? Да. Јавно повикувам, до комплетното, квалитетно ткиво во Република Македонија, во границите, пред се во границите на Република Македонија, да заборави дали се македонец, албанец, србин, турчин, бугар, што сака нека е, да свати дека оваа држава треба да се спаси. Во тој контекст, сега и тука, here and now, ако господинот од диаспората не разбира сега и тука, here and now, all of us, e pluribus unum, ви пишува на американски долар, така? Е тој e pluribus unum, треба ние одека сега... Да беше етнички партии да постоја република. Другарче, можемо пет дана на ту тему. Осте се. И сега, глед, што сакам да кажам? Дайте луѓе разум, инсталирајте ослободете се од стегите на ситно профитерските, ултранационалистички, локално патриотски, вакви такви поделености и битанги, и барави стереотипи. Создадовме хипокризија во која секој еден кој што зборува афирмативно, ако не е македонец, е хипокрит.
секој еден што критикува, а не е македонец, е антидржавен елемент, па немајте. Мене ти да сакаш, не можеш да ми избркаш од оваа земја. И сега што тоа значи дека треба ура-ура да викам? Не, ќе критикувам, затоа што е моја, друже мој. Не, да завршам, те молам, ја те слушав тебе, ти збореше за МПО и така натаму. Се, слушай. Сите вие што сте надвор, ја подхитно куферите и бујрум тука на барикадите, замислија Македонија како една тврдина на која доаѓаат ја банджи од надвор средновеком и со стрелија гаѓаат. Или дојте со нас на барикадите, или оној филм као ние се секираме за вас. Зато ти можеш да си албанец во овој момент. Заборави дека си Методија Колоски. Викај се Шабан Шабану, Шабани, треса. Here and now. Или дојди тука, работи на оправањето на државата, или не мрчи много. Седете си тамо, живите си живот. Убаво е да негувате културата, традицијата, јазикот, обичаите, но не и директно мешање во политиката. Зато државата тапка во место како личност и по тебе. Извини. Друже мој, никад не би био ти, мислам, пази. Извини, ја не знам кој био, него имам слушато. Се, одлично, пази, пошто ова го слушам, пошто ова иде во етер. Цело време ме навредувате со некакви, не знам, изреки ова, она. И зато, благодарејќи на вашето мислење, државата е тоа што има и зато имаме ние, наводно, демократија и се бораме за правда и мир и... И се тоа и државата да се уште е така. Ако играме со тие куршуми, многу луѓе во диаспората да помогна тука. Добро, мислам дека не треба да се навредува диаспората и тоа некој се. Кој е навредува диаспората? Само затоа што не сакате да се соочите со вистината дека треба овде да делувате. Сум тука со тебе седам на маса, се соочувам со проблемите секој ден. Еве, ќе ви кажам сега нешто. Ја имам проблем со колената. Ајде, нека ти ја знам, доктор ќе те однесе. Македонец е другар ми. Имаш ќе манци доктори друга. Да, да се качам на скали, нема и после, чекај сега ќе ти кажам. И сега вчера гледам едно место кај што има за качување на скали и рампа као за... Не, тера вари ми е другар, бајде ме ќе те однесам кај него, со тој што збориш. Немам потреба од невролог, не е проблем. А може ти е нерв некој, не знам. Сум бил на доктор, не се кирајте за тоа, но работава е што еве се соочувам со проблеми и покушувам да му го објаснам на некои луѓе и дај да видиме како можеме да дојдеме до решение. Пак ќе се навратам дека па диаспората и татковината се партнери и мораме заедничко да изнајгуваме од изошто да не ги искористиме тој памет што излегол од државата. 100% се слагам. И зато викам дај да не се навредуваме тоа еден со друг. Не го разбрат, без разлика ја, дали е албанец, македонец, аферин, ром или било тоа што. Тоа поносимо право. Значи, тука се согласувам милион посто и зашто си навреден. Поентата не ми ја свати. Не може да воспоставиме хармонија помеѓу државата и диаспората, кога ние внатре во државата не сме воспоставиле хармонија. Тоа е друго прашање. Господа, господа, може ли кратко само, имаме две, три ретро снимки, имаме да слушаме, да слушнат слушателите, како може нашинец во Холивуд да успее како актер, како живеат нашите во Канада, кои се најбогатите луѓе во Канада, и имаме член на вашиот упрен одбор, Насев, Штипиренство потекло, он спорува за американскиот сон, за тоа дали македонците подобро се снаоѓаат во Америка или полошо. Да ги слушаме Димитар Насев, Обединета македонска диаспора, Душко Јанков од Канада, кој што 30 години веќе е таму македонец, и Ненад Николовски, актер во Холивуд, Лос Анджелес. Стадион. Од секогаш сакав да се бавам со уметност, тоа беше актинг. Јас секогаш ќе останам, да кажеме, покасно од некој што ете доаѓа само за парите. Јас ќе останам покасно, подолго, ќе тренирам повеќе. Го работев тоа со љубов. И сега има работи кои што сум ги работел во животот, кои што не биле еднакво од срце, и тоа сум ги работа, и во владата и во Министерството за внатрешни работи, не бе фискулнат и ја напуштив работа.
Нормално сега парите во шоу бизнисот се малку различни од тоа што биле пред 10 години. Ви тоа сепак не се лоши. Плакањето има ниска граница. Ако сакате да платите, ако ви сте продукција и сакате да ги платите луѓето, си има ниска граница под која не можете да дојдете. И нормално, казните се големи ако, не дај Боже, некој сака да биде платен нелегално или... Во Холивуд има неколку македонци, меѓутоа, ете, ја знам неколку што дојдоа и си отидоа. Има уште двајца, еве, морам да спомнам, ете, и брат ми е тук, он е режисер. Брат ми се вика Никола, фотографот е Павлина се Никола, Поповска. Со нив двајцата највеки сум заработувал и немало македонци, мислам, кои што биле на повисоко ниво. А колку работат во Холивуд, да ти кажам, право, може би, аз ум единствениот од сега за сега. Мислам кој што работат. Има некои кои што пробаат, ама не работат професионално. Имам на понуда за снимање на филм во Македонија. Почнеме веројатно напролет да снимаме на филм. Можам да кажам дека ете мојот сон стана реалност. Моите работни ангажмани се насочени во снимање на NBC телевизиска серија, овде во Холивуд моментално. Долгогодишно ТВ шоу американско за најдобар филм во Шпанија и таму добив главна награда, најдобар актер. Стадион. Стадион. Многу работа, hard work, зилов имигрант, она желба на имигрантот да обстане и да успее. Канада во Северна Америка повеќе успеваат имигрантите, затоа што има таа моторна желба да успеат. Има неколку успешни македонци кои беа познати низ цела Канада, кои за жал умреа, Ставро и Џон Битов. Нивното богатство се мереше во стотици милиони долари. И со самото тоа ти има големо влијание во политиката. Еден имигрант, прва генерација, кој беше и член на парламентот за либералите. После имаме втор ешелон на македонци кои се помеѓу 10 и 50 милиона. Старата генерација од Егејска Македонија, кои успеа да создадат богатство преку недвижности, а по новата емиграција која се додине од 80-тите и 90-тите години, претежно во градежништвото, тие успеа да создават завидно богатство. Видите, овде суштествена разлика измеѓу македонците што доваѓа од Југославија и македонците што доваѓа од Грција. Тие од Грција веднаш пробуваат да отворат собствен бизнес, предприемачи. А ние чекавме да најдеме работа и да работиме. И македонците, особено од Југославија, беа многу честни в работини и секоја прилика користија да работат преку времено. Меѓутоа, со тоа може да се постигне после 20 години, 30 години да имате куќата отплатена. Капитен на репрезентацијата на Канада е Джим Станковс, кој по потекло од Егејска Македонија и кој го нарекуваат Macedonian Assassin, македонскиот атентатор, и кој не се срами никој пат да каже дека е македонец. Јовановски, потекло тетови, кој дури знаеше македонски да зборува, тој беше капитен. И Тај Доми, Тахир Доми, кој е одресен и кој има албанско потекло, меѓутоа јавно на телевизија неколку пати кажа дека е од Македонија. Хокезарскиот тим на Торонто е меѓу најбогатите во Северна Америка, 700 милиони долари. Торонто Рапторс беше на фамилијата Битов. Собственикот на најголемиот тим на Мејпл Лифс е Ставро. Потоа имаме уште неколку големи македонци, меѓутоа тие не знаат македонски, само знаат да кажат добро. Фарма што произведува бачило македонско сирење, голема компанија познати, и уште еден печеко кој што има фабрика за бакарни жици. Најголем успех во финанси има постигнато McKinsey Financial. Нивниот CEO е по потекло македонец. Со тоа што тие се веќе втора, трета, четврта генерација на македонци, тие не знаат македонски. Додека Македонија не беше независна, имаше многу организации, затоа што луѓето беа носталгични, не беа толку образовани, тие сепак се друже еден со друг. И имаше тогаш многу цркви, организации, издруженија, фудбалска лига, хокеј лига, литературно друштво. А меѓутоа сега со појава на интернет и со доаѓањето на новата генерација добиваат сите информации од прва рака и желбата се дружате помала. Стадион. Стадион. Ние македонците сме исти како сите други и не има подобри, полоши луѓе во однос на индивидуалните способности. Америка секој ќе го смести точно таму каде што припаѓа лични способности, колку се работи и колку еден човек е способен. Но ако се работи многу,
успехот ќе биде неминуван. Овде во ова општество единствен лимит, единствена граница е таа која што самите ќе си ја поставиме. Се доближуваме ли до моментот кога ќе може некој со македонско потекло или веќе има таков, ќе биде конгресмен, ќе биде сенатор? Луѓе на источниот брег во Нью-Джерси кои што се кандидираат за локални конгреси. Дали има генерацијски јас? Да, апсолутно. Како што има генерацијски јас и во Македонија и во Америка, помеѓу различни генерации има различно сваќање на работите, различни приоритети во работата, во начинот на комуникација, но структурата, нивото на образование на иселениците во последните 20 години се разликува од структурите кои што се иселувале помеѓу двете светски војни и после Втората светска војна. Во просек, луѓе кои што веќе завршиле високо образование во Македонија доаѓаат овде на дошколување или завршуваат овде факултети и аспирираат на многу повисоки позиции. Што прво треба да знаат кога ќе стапнат на американската почва? Сите ние кои што сме доедени овде во првите 12 месеци на живот во странство, ќе научиме што е тоа што ни треба за да успееме. Сите сме го научиле на различен начин, а ние ги советуваме сите кои што доаѓаат овде што и како треба да се прави и да не се прави. Ми порачал на сите да не дозволат никогаш никој да им каже што не можат да бидат. Бидејќи Америка е отворена држава за сите, можностите се неодграничени и единствено само лимитирањето ги спречува сите дојдени иселеници. Македонската влада би требало да направи сериозно министерство за иселеништо, да се искористат потенцијалите што диаспората може да ги понуди. Стадион. Контакт телефон 032-397-707-397-727. Стадион. Емисија за вашата вистина. Неколку прашања. Значи, ги слушнавме Ненад Николовски, актер во Холивуд, од Македонија, Душко Јанков од Канада, Бери, тој е близко од Торонто 100 километри, за тоа кои се богати, успешни македонци во Канада, и Димитар Насев од Лос Анджелес, од Обединетата македонска диаспора. Неко прашања за белешки на интернет стигнуваат од слушателите и од гледачите на интернет. Јонус може да му парира само Кили, Кирил Поп Христов. Коловски за која служба работи? Добро е за ЦИА да работиш? Или за КГБ, за СДВ? За кого е по-добро? Ај по-скил говорите. За Јонус има прашање, ашко сум се уште нема побегнато или го немате избркано од студиот. Алузијата е на емисијата на 21. Е, сега јас наградно прашање да постам на слушателите и на Јонус. Наградата уште едно кафе, не е проблем. Значи, емисијата го снема Јонус од половина пола емисија, 21 клик, така се пише. Заради тоа што беше поднапијан, заради тоа што се исплаши од Христо Никовски, да, му се закане на паузата со рекламите, му досади си елетна. Види, што е точно? Вака. Значи, јас официално за својот невкусен настап му се извинив господин Никовски. Официално и јавно на канал 5. Само вистина, искористи прилика, јавно да му се извинам за своето недолично однесување, затоа што сепак тоа е човек што има свој интегритет, идентитет и возраст. Еве, ако треба уште еднаш, доблесно е, еве, уште еднаш јавно му се извинам. А тоа, дали сум бил пијан, дали сум бил болен, дали сум побегнал, дали сум уцвикал, на гледачот му одговарам со кратко и јасно. Зини да ти каже. Добро, да не видиме и тука. Имаше виц како се запознале Клинтон и Левински. Зини да ти каже. Ај за службите, Коловски. За службите. За службите. Слушај. Тука очигледно, ако на некој не му се допаѓа нешто, ако некој каже... Одма е шпион. Одма е шпион.
за жал обштеството е толку поделено што тука ги гледат во тие очи. Мислам нека тоа го зборевме и со, со Агим за, за луѓето колку се очајни и гледат само некаков изговор од надвор дека тие се криви за нешто, а не се не, ние викаме само немој да мрчите, иначе све друго добро, се дојка не мрчите буйрум. Сите ни се криви од надвор, американците, мислите, германците, диаспората и други. Ајде нека живе, нека живе Мето со плата од 200 евра. Може, зашто да? Ја ќе му и позаимам уше 200, таман ќе се знајде. Чето што ќе му биде дало. Ќе отидам на село и сигурно ќе живеам многу по малку од стрес од колку што имам во Вашингтон. Але кратки прашања внимателно, има информација. Ти свој ме узмеме со собом, друже. Сите стечејци кои во септември има поднесено барање за паричен доместок се информираат дека повторно понеделно треба во центрите за вработување да поднесат нови барања бидејќи предходните им се ништовни и дека паричниот надоместок им се пресметува од денот на новото барање. Затоа треба да побрзат со поднесување на барање. Фали Мендери, Дритони, ха-ха-ха, Нукандој, баш има амерички акцент, овој колоски. Солза, Влахов, Апасиев, Нестор, Габриела, Битола, нашиот владика, од Егиот, Тодокорните, тоа се Соединетите на Македонија. Кога нивните ке разберат дека се топовско месо на шашалдисаните кои сега со бели исти на шарените на чело владеа со Македонија, кога значи тие ќе го разберат тоа. Столе апелираме ние сте шејсте крајно разочарани бидејќи нашите барања за паричен наместок поднесени уште пред 6 месеци се поништува. Предходно прочитавме една информација, но куптој тоа не разбирам. Но куптој на албански значи не разбирам. А не разбирам. Да. Столе превод на чатот ќе има за скоро, па цело време зборуваме македонски со со англиски утисак. А и албанците ли така користат од диаспората англиски? Тенки што ме драйваше, користат и албанците така или, или не? Значи, барам моите искуства кажуваат дека не е баш така, затоа што овој, таму пак култот на негувањето на јазикот е многу изразен. Значи, асимилацијата може да биде од социјален карактер. Факт е дека младите генерации кои родени таму, пораснале таму и така натаму и така натаму, има, тоа се лексички некои примеси, од лексички карактер, као што е на меко л, тврдо л и така натаму и така натаму. Меѓутоа генерално јазикот се негува. Исто како и господинот Коловски, еве го приметувам тука дека понекогаш малку занесуе, али занесуе во смисла на лексички грешки, не не реторички. Не, немам никакво школа во македонски фонетски, јазик. Да, и така да ова е целокупно од да, моите да, тоа е дури што ме да, научи. Абсолютно. Имаме уште треба да се прави разлика, протести за законот за јазиците. Тука диаспората не е во право и мора да го подржи законот без оглед дали е насилно донесен, бидејќи го напредува правото на нашите сограѓани албанци. И протести за името. Тука диаспората е абсолютно во право, бидејќи и ние тука во државата имаме право и обрска да се избориме за зачувување на името на државата. Оти тоа право е несоборливо со ниједен аргумент и апсолутно е преседан малумност да се бара или да се прифати промена на име. Е, сега со тоа да влеземе на... Законот за јазици, само да појаснам. Тука најголемиот проблем што ја го гледам е во, не во законите, туку во имплементација на законите. Не против албанците не... да бидат нивниот да биде службен јазик во сојните американски држави. Слушај, албанскиот јазик според устари, според законот на Република Македонија, уставот, секоја група луѓе кои се над 20% во местото кај што живеат, станува втор официјален јазик. Така да тоа нема спорност. Тука е уставно право. Проблемот е што се форсира нешто што не е потребно и поради тоа што некој да се докаже дека е поголем патриот од другиот. И мислам дека тука проблемот е повеќе во албанското малцинство со различните партии, отколку некој... Че албанците немаат понуда и цело време инсистираат, тој корпус го користат, го експлотират. Верувам дека на младите во државата, без разлика која етничка припадност, не ги интересира многу тоа, верувај,
повеќето и некој пати користиме англиски ако зборуваме за тоа. Во Америка, Америка е градена од луѓе кои дошле од Велика Британија, побегници поради верски неслободи, на англиски јазик. И самиот устав е напишан на англиски јазик и таму нема спорност кој е официјалниот јазик, иако јазикот не е напишан. Работава е што тука се форсира и еве, например, Македонија е, не е ни подпис, ниту е подписник, ниту го ратификува Европската конвенција за регионални и малцински јазици. И сега ти бараш ништо што европските закони ги загарантират, и тоа го знам поради тоа што се бориме за македонци да има јазик во Грција, во Бугарија, во Албанија, и го знам. Проблематика многу јасна. Работава е што во Македонија ги има законите, во споредба што не ги има во, во Грција или правата на малцинства, во Македонија ги имаш и за жал не се испроведуваат. Истото така што со појасот во кола, ако гледаш, или со новиот закон за... Размислувам, може би француски, може би англиски, но да не се бавиме со непотребни работи кога има закони, кога треба да се испроведат и тие личности што се во владата и предходно беа во владата и сега се во владата од Дуи, и ајде сега да испроведуваме закони. Што се прави драматизирани ситуации кои некои, например, и самиот градоначалник Гостивар признаде дека тоа беше драматизирање на собранието. За таравари зборуваме. За таравари. Така да верувам дека тие работи не беа потребни. Јаве сега реформите 369. Ја многу би сакал да се посветиме на тие реформи, да се фокусираме на подобрување на општеството. За жал се фокусираме на работи што веќе постојат. И нема потреба... Прајно, да се веруваш и дека, е, сега се искрени, е, завршихме сега, рамковниот целосно е завршен, барем оној нормативниот дел, имплементацијата. И натаму сега ќе бидеме посветени на економија, веруваш и та таков пресврт на Дуи сега. И воопшто ке албанскиот политички корпус. Значи, таков пресврт ке има секако, затоа што е, тоа е under must, што би рекол пријателов Колски. Под точка мора. Таквиот свич ке биде направен на оној момент кога веќе ке бидеме квалитетно уходани, не само инкорпорирани, него уходани во тие евроатлантски структури. Затоа што они не трпат забушавање. Или барам така мислиме. Е сега, Македонија ќе процвета оној момент кога комплетните национал-романтистички прашања ќе одат во историјата. Тие нема никојаш да одат со оглед на тоа дека ние традиционално ги величаме мустаките на Гоце Делчев или на Скендербег или на овој или на оној, се повикаме на некакви епски овој мината со кои што се фалиме, или барем кои ние го држат кичмениот столб на традицијата и културата. Но, овај, се додека во Македонија, сум го рекол тоа столб, повторам, има по професија македонци, по професија албанци, по професија турци. Ние нема да идеме, простете ме на вулгарността, ама тоа е мој стил. И нема си, овај, сигурно изненади никој ако тресну нешто. Значи, ни у дупе на вашар не идеме, се додека имаме по професија македонци, албанци, турци, грци, шпанци, малтежани и така натаму. Дефинитивно државата треба да водат квалитетни инженери, квалитетни правници, квалитетни професори, академици, не по принципот на пријателни, ајде го примеме, него реално една издестилирана, квалитетно едуцирана, интелектуална маса. А тоа е за сега бареме science fiction, што значи научна фантастика. И затоа ајде сега, сабота, идеме на 10 со кромици, бегаме. Е, са още 5-6 минути завршуваме. За името, добро, познате вашиот став. Е, мора се умешам тука. Колоски, морам да му се обратам. Зашто сметаш дека ако јас ти речам заедно се бориме за името, дека сум хипокритичен, дека не ми веруваш. Јас немам алтернативна држава, барем по определување.
Јас македонскиот народ го сметам за свој народ. Проверено и со мина труд. Јас имам македонци кои ми се поблиску, многу албанци. Јас реално ја сакам Македонија. Зашто онда сметаш дека јас сум стран од Киво? Кратко прашање. Не знам, ја тоа дека немаш право да го браниш името Македонија, името на Македонија. Да, да, да. Ти си албанец така. Ну, устатика. Абе, што бе, абе, седи ми ребе ти шипта што има се мешаш. Ние ти стало. Абе, луѓе, се додека не зборуваме, знаеш, ми забележува што го употребувам јазикот на улицата. Улицата е државата, бе. Ало? Да. Нека одговори Коловски. Слушай, тоа не е моето мислење. Мислам дека треба сите во државата да се борат за обстанокот на државата. Исто го мислиме. И името и уставното право. Еве ти работна задача како човек од диаспората. Ајмо, заврши мисли. Сео, работава е шо со името. Толку грешки се имат направено во последниве 25 години за тоа име. Свртување на кичмата за работи што не се прифатливи во светот. Нема друга ситуација, ваква ситуација околу името за ново, да имаш сосема различно име во Обединетите нации. Тоа е реално, од правен аспект го знае. Работава е што ние правиме еве и за аеродромот прекрстување во 2007 година. Верувај, една од поголемите грешки што се направија за ова ситуација, зошто оти тогаш добивме толку многу по-непријатели за ова кауза, оти до тогаш сите беа на наша страна. Приятелче, ајде прв на трешните непријатели си ги расчистиме, после треба, на външните, ај. Ама, кога сакаме поддршка за името, за НАТО, за Европската унија, ни да... Немаш ти да очекуваш респект од надвор, ако ти унутра си чурук. Точно. Ние сме унутра чурук држано. Зато реко, ке чекаме од надвор респект, дај мори. Се фокусираме на домашната, да си ги решиме проблемите во државата, пред да правиме оти еве, гледаме, секој си има свој интерес. И другата работа е, што ние имаме сознание дека оваа година Македонија не влегува во НАТО. Имате сознание? Да. Оп. И сега се форсира дека ние, ако го решиме, сега веднаш влегуваме во НАТО. Тие разбрали пораката од НАТО, претолче? Правите како што ќе речеме ние или ја губите државата. Ти, wow, ти го разбираме ставот на НАТО и Европската унија. И значи ќе ја спасиш ти? Не викам јас ќе ја спасам. Дај, мале. Затоа викам, да мораме да се фокусираме внатрешно на проблематики. Сакам уште една реченица. Каже. Излезе информација дека се прави конечно попис и дека компромис нема да има етнички графа, ќе има само мајчин јазик. Како се прави попис во Соединетите Американски држави? Уместо на раѓање или по јазик, има мајчин јазик, не, или има прв јазик, втори јазик? Има единственото е што што мајчин јазик е малку чудно. А по мајка можеш да бидеш влав, турчин, а да користиш 90% македонски јазик или англиски јазик, така. Разбери. Во Америка е под race, race е прашено, what is your race, и има јазик, what do you speak at home. Ако ти не зборуваш, ако не зборуваш дома македонски, албански, било што, ти не си во таа графа. И зато е многу погрешно кога ние правиме, устари, ние се плашиме од попис во Македонија. Како се одредува дали некој е македонец, шпанец, по место на раѓање? Којто вие се плашите? Македонија, владите на Република Македонија во последниве 16 години се плашат од пописа. Тоа е најсуштинско прашање за како ќе ги решиш средствата за било кои сектори во државата. Да, економски стратегија. Колку возраст луѓе, машки, женски, по... Значи, ти ќе го разбереш, ќе го кажам. Знаеш ли која е најголемата трагедија на актуелното македонско постоење внатре? Кога велам македонското демос, држава, обштество. Има една англиска фраза која вели one man's food is another man's poison. Храната на еден човек е отров за друг човек. Се додека ние внатре во државата, без да ни мешате чорба од збора вие и диаспората, ние расчистиме дека we have a common lunch, mutual lunch, дека имаме внатре храна која е и за тебе, и за мене прифатлива, не идеме илери ни 0,2 сантима. Заврши емисија. Коловски, ај со гостин од Америка да заврши. Да, сега да не испадне пак за... Коловски, дај ве носи во Америка. Една реченица за крај.
верувајте, диаспората, како што реков, е партнер на татковината и да искористине. Е, стани, молим те да го поздравиме и да му... Благодаря. Мето Коловски, ја ги върваме с Бога, нещите гости на емисията стадион. Послушай, благодарим по наредната сабота. Кажи ме твоя знишот, кажи ми Миро Павшим еднаш када... Нека пукаме. Може да кажа само Фаримендери, така? А, Фаримендери. Нещо да се чуе до езиш мене. Кој шо? Кој шо? Приятно. Ајде,